Улиците на Велес, особено централното градско подрачје, буквално пливаат во вода после секој пороен дожд. Карактеристичната конфигурација на градот предизвикува водата од двете страни на Велес да се слива кон центарот, што веќе долго време представува проблем. Градоначалникот на општина Велес вели дека локалната самоуправа во моментов прави обиди проблемот да го реши преку реализација на проект за атмосферска канализација. Ние и правиме план за целосна атмосферска канализација во градот, една студија правиме која е доста скапа, доста захтева големи финансиски средства и долго време, долг начин на изработување. Ние тоа ќе мораме да го правиме со проект, со помош ќе пробаме со проекти преку Европската унија, преку соработка со владата на Република Македонија, бидејќи гледате самите дека неколку проекти успеаваме со владата на Република Македонија да ги изведеме онака како што требаат, така да ќе оставаме и тој сегмент заедно со сегментот за колекторски систем на Велес, кој веќе е во фаза на почетна студија физибилити која што се работи. Реконструктивните зафати на улици и тротоари кои се извршија во изминатиот период, вели Чадиев, можеби во одредена мера предизвикаа намалување на насобраната вода. Сепак, тие не се доволни за да се намали количината на вода после секој дожд во Велес, но градоначалникот уверува дека општината ќе стори се што е во рамки на можностите, барем за ублажување на проблемот. За жал, тоа со голем број на куќи кои што ги имаме изградено на високите делови во градот, каде што имаме и сечење изминатиот период, не сега овој период, морам со задоволство и тоа да го кажам, на сечење на вегетацијата на дрвјата е намалена, продноста од заштити се слева во центарот на градот. Ќе се обидеме во рамките на нашите можности тоа да го средиме. Сообраќајниците во градот после секој заврнат дожд речиси се непристапни за пешаците, кои честопати укажуваат на ваквата ситуација и бараат што поскоро истата да биде надмината.